Програмата за мировно образование од оваа година беше воведена и се имплементира и во Средното општинско училиште Ванчо Праке во Виница. Околу активностите и за она што ќе следува во однос на оваа програма, разговараме со релевантните луѓе кои можат повеќе да кажат за оваа програма, за самата цел на програмата и за активностите кои ќе се одвиваат во ова училиште и во градинките во соседните општини и во целиот источен регион. Радмила Манчевска, психолог во Средното општинско училиште Ванчо Праке во Виница, Снежана Стојменова, професор по филозофија во истоименото училиште во Виница и Драги Змијанац, основач и извршен директор на првата детска амбасада во светот меѓаш Република Македонија. Добар ден, добре ни дојдовте во емисијата на Канал Плюс. Добар ден, добро најдовме. Започнуваме со Радмила околу активностите за оваа програма и повеќе да ни кажете за целта на програмата, да ги запознаеме гледачите. Повелете. Програмата за мировно образование во нашето училиште започна уште 2016 година, февруари, значи минатата учебна година, но втората половина на минатата учебна година, кога беа вклучени група на професори и ја посетија обуката поврзана со програмата за мировно образование. Целта на оваа програма всушност е промовирање, соработка, пријателство, прифаќање на различностите, едноставно промовирање на хуманите вредности кои што се основа за развој и за негување на мир. Со посетувањето на овие обуки, нашиот тим веќе отпочна со одредени активности во нашето училиште, така што беше формиран тим од ученици кои што се вклучија во овие мировни активности. Беа реализирани неколку работилници со самите ученици. На работилниците се промовираа хумани вредности и се промовираше мирот. Едноставно учениците беа воодушевени од активностите во кои што беа вклучени. Така што активностите продолжија во насока на организирање на повеќе манифестации. Првата манифестација беше мировна ликовна колонија, која што учениците низ цртеж, низ слика успеа да пратат порака за мирот, за соработката и за значајноста на мирот. Тоа едно второ допринесува во естетско уредување на нашиот училишен двор, кој што слики можете да ги видите. Понатаму имавме и други активности, мирот низ песна и поезија, во кој што учениците преку музички точки и изведби повторно ја нагласија значајноста на мирот и чувањето на мирот, хуманите вредности помеѓу себе и низ една креација, односно низ, да кажеме, текстилната струка која што беше вклучена, успеа да ни даде пораки преку одредени текстилни креации. Значи модни креации кои што тие ги изработија сами, кои што дополнително внесоа посебен мелек и посебен печат поврзан со целта која што имаме, односно промовирање на тие хумани вредности на соработка, соживот, почитување помеѓу себе и така натаму. Оваа година, повторно, значи пред почетокот на оваа година, бевме на едукација и на обука уште една група на професори и наставници, кои што заеднички со претходната група продолжија со одредени мировни активности во нашето училиште. Почнавме со на 21 септември одбележување на Светскиот ден на мирот, значи организиравме културно-забавна манифестација "Мирот е богатство, чувај го". И оваа манифестација во себе опфаќаше повеќе точки, значи имавме учесници, не само ученици од нашето училиште, туку ги анимиравме и учениците од основните училишта во општина Виница и покрај тоа што тие не се вклучени во оваа програма, сакавме малку поопширно да ја испратиме пораката не само на нашите ученици, туку и на учениците од основното образование. Значи имавме групи од двете основни училишта во градот, каде што учениците низ ликовно-творечки активности повторно испраќаа одредени пораки за мирот, за значајноста на мирот, кои што исто стојат и го красат нашиот хол во училиштето. Понатаму имавме ученици кои што беа вклучени во музичките точки и низ песна дадоа пораки за значајноста на мирот преку една пријатна и убава атмосфера.
активности поврзани со игровни активности, кои што беа под мотото потрага по богатството, а богатството беше мирот. Значајно беше што сите кои што беа присутни на самата манифестација се вклучија и едноставно по завршувањето на манифестацијата сакаа да продолжи. Значи, продолжија пак тие музички точки, учениците продолжија всушност да се забавуваат. Исто имавме ученици кои што беа вклучени во пишување на мировни пораки, во насока на тоа што е мирот, за значењето на мирот. Овие пораки беа јавно истакнати во градскиот парк и имавме и случајни минувачи, луѓе кои што беа присутни во градскиот парк и кои што остануваа за да видат што се случува. Сето тоа едноставно беше убаво и го привлече вниманието. Да, искомпонирано и го привлече вниманието не само на учесниците, туку и на оние случајни минувачи. Јас би кажала дека мирот не ни е поклонет и не ни е даден само од себе. Мирот ни е придобивка од претходните генерации, затоа ние не сме тие кои што смееме или да си дозволиме да го нарушиме. Значи, ние сме тие кои што треба тоа богатство и таа придобивка да ја чуваме, да ја негуваме, да ја градиме, да ја развиваме, а единствено можеме преку континуирано учество и вклучување на учениците во сите тие мировни активности. Так, ќе имате и уште активности, ќе зборуваме и со професор Снежана Стојменова, но само да споменеме дека по повод светскиот ден за борба против трговијата со луѓе на 18 октомври беше организирана проекција на филм со дебата околу застапеноста на таа појава во денешно време и ризиците кои постојат. Повеќе ако може околу одбележувањето на овој ден. Во соработка со МВР, значи со помошник командирот, то ти викаме дали е некоја друга функција, значи да, од полицијата, Валентина Пешова, значи таа е вклучена во исто така во мировното образование и така на еден начин ние дојдовме, значи нашето училиште да соработува на овој проект. Значи се договаравме кој филм би бил најсоодветен за да го одбележиме тој ден, значи на борба против трговија со луѓе. Се договоривме дека претходно давале некои други, но поинтересен ќе биде оној кој што се нарекува Сестри и е во продукција на српски филм, значи во соработка со нивното Министерство за внатрешни работи, со Министерството за образование, па така по случаен избор, значи ние се договоривме да го проектираме овој филм, но по случаен избор, значи да не биде тоа ние да одредуваме кои ученици би го гледале, затоа што, знаете, училиштето, некои се заинтересирани, некои не, ама сепак да ги опфатиме сите ученици, па така од прва до четврта година по случаен избор, односно по нивна желба, учениците сами се пријавија и направивме, значи, 3 проекции, всушност во исто време, во 3 училници се проектираше овој филм Сестри. Предходно, значи со Валентина Пешова, која како представник од МВР дојде и всушност им објасни зашто станува збор и дека може после тоа со нивни, значи, сугестии да направиме една дебата околу тоа, затоа што овој филм дава доволно простор да се извлече поука за нивна возраст, значи како децата можат да бидат многу лесно заведени и да заминат во, нели, преку различни агенции кои што се нудат, дали тоа ќе биде на интернет или преку некој телевизија или нешто друго. Значи тие мислат дека тоа е многу лесна заработувачка да заминат во странство и така се заведени, значи и паѓаат трговија со луѓе. Пример за ова се всушност сестрите кои што треба да заминат во Италија и таму им нудат работа во дискотека, како да ги забавуваат, нели, луѓето, посетителите во дискотеката. Овде многу добро може да се согледа како повозрастните лица реагираат на тоа, значи дедото не се согласува да им ги даде пасошите да заминат, додека мајката застанува на нивна страна, значи да заминат за да успеат понатаму. И сепак тие заминуваат, но не заминуваат далеко од, значи, родното место, него остануваат во близината, но тие така се заведени да мислат дека одат во Италија и тука веќе стануваат, значи, во таа една организација жртви на проституција.
проституција може слободно да го речеме, жртви на трговија со луѓе, затоа што сите права им се одземени, пасошите исто така, значи се заведуваат, подпаѓаат под алкохол, под дрога, затоа што за да може да го издржат сето тоа што се случува таму, мора и да преминат на тоа. И така, значи целиот овој филм беше поучен. Едната, значи сестра, тоа се два различни карактери, едната сестра успева да се извлече и да побегне од тоа, а сепак другата, таа помалата, е заведена, односно тој стокхолмски синдром што го нарекуваме, значи таа мисли дека агресорот, односно оној кој што ги одне во тоа, дека тој и помага и дека тој понатаму ќе продолжи да и помага, значи на незините родители, на незиното семејство, и кога се фатени, всушност таа после судењето не смее да се соочи со самиот агресор, застанува на негова страна, а но другите кои што се со сестрата заедно го обвинуваат, и тој е осуден на 15 години, што е многу малку за една таква работа која што се прави со трговија со луѓето. И кога значи завршува сето судење, таа не може да се снајде во светот во кој што сега се наоѓа, и затоа повторно се враќа, таа помладата сестра се враќа во истите води, значи да остане под влијание на овие луѓе кои што се. И затоа велиме дека овој филм е многу поинтересен и може да се извлече полука околу сето тоа, како значи можат да бидат заведени денешните млади, околу тоа дека знаев, ние сите сакаме подобра заработувачка, но нема лесен начин, значи тоа да се направи по секоја цена. И така беше, значи, одбележан овој ден, со тоа што потоа учениците дебатираа на оваа тема, така да беа заинтересирани и на часовите кои што ние ги одржавме. Интерактивно се работи со нив, за да може уште да зборуваме за таа тема, значи како и на кој начин тоа се случува, затоа што велиме, обично децата и ние размислуваме дека тоа се случува некаде надвор од нас, а не кај нас. Кај нас не може тоа да се случи, а всушност секаде тоа може да им се случи на младите. И така беше одбележан овој ден, но очекувате ви и други активности, така може? Така, значи ова нема да биде последна активност. Наредната веќе недела следува од 3 до 6 имаме исто така семинар во Аурора во Берово. Ќе бидеме сите што сме колешки вклучени, значи во првата група беа 3 колешки, ние од втората исто така 3 колешки, и темата на тоа е идентитети. Значи сега ќе ни дадат нови насоки како ние мировното образование на насадството, како да се препознаеме, значи во некои одредени области што мислиме, значи сето тоа ќе ни биде укажано на овој семинар и ќе продолжиме со тие активности во текот на оваа година, со тоа што имаме најава дека и овие некои од училиштата, ученици, значи не само ние професорите, него и тие учениците ќе бидат вклучени, значи во декември, некаде 3-4 ученика од училиштето ќе бидат вклучени во една таква, значи во еден таков семинар, за да потоа и тие бидат активни со нас кога ќе ги одржуваме овие активности во однос на мировното образование. Така. Господине Змијанац, во теке кампањата за мирот е секој чекор. Може ли повеќе да објасниме која е целта на истата и секако важност од воведување на ваков предмет да го изучуваат учениците? Кампањата Мирот е секој чекор е помогната од Акцент Медија. Имаме околу 60 на билборди на цела Македонија со порака на 6 јазика Мирот е секој чекор, со намера во Македонија заеднички да чекориме кон мирот, а чекорењето треба да се прави од мали нозе до возрастни цел живот, независно од возраста, затоа што тоа е долг процес и бара многу енергија и посветеност ако сакаме да имаме овозможувачка средина кај што ќе ги негуваме вистинските човекови вредности. Нашата крајна цел е воведување на предмет мировно образование и за тоа застапуваме и лобираме и до Министерството за образование и наука и до Бирото за развој, дека треба да ја препознаат како активност, како предмет кој би превенирал и би помогнал не само во надминување на насилството, во превенција од насилството, во говорот од омраза, туку и овозможувачка околина да младите бидат уште покреативни и исполнителни и во местото и средината каде што работат, учат, живеат и таму каде што има мултиетнички средини, каде што младите многу често и како резултат
на говорот не само на омразата на возрастните, туку и на политичарите, успеваат да прават раздор и омраза. Ние нема да им дозволиме, работиме како што нагласив од мали нозе, значи ја градиме културата за мирот уште во градинка и сакам да нагласам дека имаме вклучено и градинки од Штип, од Берово и од Струмица во една програма за рандецки развој и градење култура за мирот. Сакам да нагласам дека гимназијата, односно средното училиште во Виница е дел од една друга програма за која денеска говориме, за мировно образование, каде што се вклучени заедно со гимназиите од Велес, Гостивар, Девар и Скопје. И чест ми е да имаме соработка со ваква гимназија, затоа што се гледа дека има посветен кадар од оваа гимназија, сериозна работа. Јас би сакал дури и да ги усликате ѕидовите во училишниот двор, каде што младите ги испорачаа нивните пораки на еден многу креативен и инвентивен начин со цртежи. А сега наскоро и во Девар се подготвува за 10 декември есеи и цртежи со пораки за мир. И Македонија таква каква што е, навистина заслужува да не само мирот се изучува како проектна активност и како содржини од предмети, туку релевантните институции, и мојот апел го упатувам токму кон нив, Министерството за образование и наука, да ја прифати оваа наша иницијатива како голем предизвик, да сите проблеми кои сме ги воочиле во минатото, со градење на култура од мир во мали нозе во градинка и како предмет во средните и основни училишта ќе успееме да изградиме една подовозбужувачка околина каде што ќе комуницираме на таков начин, без предрасуди, без недоразбирање, со поголема емпатија, со почитување на различностите, со прифаќање на поинаквите, со една инклузија на поинаквите, каде што ќе можеме да создаваме и креираме заеднички живот и заеднички вредности. Не соживот, туку заеднички живот и заеднички вредности, а тие потекнуваат меѓу граѓаните, каде што нема да ќе им овозможиме да ја изразат својата индивидуалност и креативност и каде што ќе можат да бидат активни чинители во изградба на заеднички мир и заеднички живот. Така, околу прифаќањето на сето тоа докаде се соочувате ли со одредени проблеми? Околу прифаќањето конкретно за градинките, конкретно за воведување на културата за мир, уште од најмали носа? Она што е многу интересно, секој процес бара време. Кога почнавме со рандецки развој и култура за мирот, Министерството за труд и социјална политика дури сега не препозна како релевантен чинител во креирање на таа култура и веќе сме влезени во програмата на Министерството за труд и социјална политика за важноста на раниот детски развој и изградба на култура на мирот. Ова наше залагање ќе треба веројатно да помине уште време и затоа ја користиме јавната свест, кампањата граѓаните да донесувачите на одлуки сватат дека предметот мировно образование е од взаемен заеднички интерес на сите и дека час поскоро тоа треба да се воведе и дека тие треба да ни подадат рака, затоа што ние даваме голема, се посветуваме не само со ентузијазам, љубов, туку и со експертиза и знаење. Имено Мегеш има тим кој навистина сериозно го работи ова и во тренерскиот тим, и во креирање на кампањата, и во креирање на пораките учествуваат не само работниот тим на Мегеш, туку и професорите и професорките од гимназиите и учениците кои се вклучени во гимназиите. Мислам дека сериозните пораки за потребата на градење на култура за мир и воведување на предметот мировно образование ќе допрат до новиот парламентарен состав. Ако треба ќе појдеме да ги уведеме сите политички партии во собранието и новата влада која ќе се состане во наредниот период, да ова час поскоро сериозно го разгледаат и го прифатат како потреба
и како партнерство во идниот период, каде што целото наше знаење и посветеност и соработка со гимназиите како позитивен пример дури би ја прошириле и во други градови во Република Македонија. Тоа сакав конкретно да ве прашам дали можеме ваквата програма, освен во Ванчо, Пракево, Виница, ќе се прошири и во гимназиите, во Кучани, во Штип и така натаму. Плановите се следните чекори да видиме врз основа нови пилот програм со овие 5 гимназии како ќе тече постапката. Дури не имаме намера, еве ќе земеме еден град Девар да почнеме да работиме и со градинка, и со основно училиште, и со средно училиште. За да видите како ќе функционира. За да видиме како ќе функционира. Ако резултатите се многу полезни, ќе го дадеме како пример да и Министерството за труд и социјална политика и Министерството за образование ги поддржат нашите активности од градинка до средно училиште како континуитет се разбира и со финанска поддршка од страна на државата. Во моментов даваме напори за докажување на потребата и мислам дека тие се видливи, воочливи, граѓаните ни ја даваат довербата, не поддржуваат. Сега останува на донесувачите на одлуки да ја прифатат подадената наша рака, бидејќи ова е од потреба и интерес на сите граѓани, не е само наша и на училиштата кои се вклучени во оваа програма. Благодарам за разговорот и за сите она што го кажавте, за да кажеме и да промовираме ваквата програма за сите оние кои се заинтересирани, а се уште не ја знаат. И вам ви благодарам што го покривте овој настан и што ќе можат граѓаните по големиот дел од Источна Македонија да бидат запознаати со оваа програма. Благодарам уште еднаш.